Почитувани, гласен молк на власта за најголемиот наркоскандал во регионот, заплената на 5 тони дрога во соседна Србија, која дошла од Македонија. И после 10 дена од објавувањето на овој скандал нема одговори. Како 5 тони дрога со неколку камиони ја поминале македонската граница? Кој ќе одговара? Молкот, почитувани, не е случајност, туку јасен индикатор дека овој скандал води до врвот на власта и дека некој се обидува да го заташка. Затоа што е јасно, без поддршка и логистика на структури во власта, во МВР, во царината и во други институции, ваква шверцерска операција на дрога не би била возможна. Во медиумите беа објавени информации дека камионите што ја превезувале дрогата биле пломпирани. Ако е ова точно, се отвораат и нови аспекти за тоа кој е вмешан. Секоја стока што преминува преку граница мора да биде тарифирана согласно тарифни броеви. Ако на овој начин била пренесена дрогата, биле ставени други тарифни броеви, што води до заклучок дека станува збор за организирана група, директно поврзана со повеќе институции. Ова, почитувани, е скандал од огромни размери, кој директно го разоткрива длабокиот криминал на владата предводена од ВМРО и премиерот Христијан Мицкоски и мора целосно да биде расчистен. Според неофицијални информации објавени во српски медиуми, обвинителствата во Србија и во Македонија добиле клучни податоци од Американската агенција за борба против дрога, ДЕА. Очајните обиди со медиумска кампања да се дефокусира вниманието на граѓаните од овој скандал нема да поминат. СДСМ, почитувани, бара итна, независна и транспарентна истрага за целосно расчистување на скандалот, која ќе ги даде одговорите. Кој се е вмешан и кој дозволил 5 тони дрога да поминат преку македонската граница? Дали лицето Симе, кое јавноста го виде на фотографии со Мицкоски, е дел од оваа мрежа? Ова нема лесно да заврши. Вистината ќе излезе на виделина, а одговорност ќе има за сите, без исклучок. Ви благодарам.